Според годишната програма за работа на Општинската организација на Црвен крст Кочани, денеска, последниот четврток од месецот, се одржа уште една крводарителска акција на која крв даруваат 30-тина крводарители. Акцијата ја спроведоа лица од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје и истата помина успешно. Денес сме во просториите на Црвен крст Кочани, каде што се одржува традиционална крводарителска акција во организација на Институтот за трансфузиона медицина од Скопје и Црвениот крст. До сега акцијата тече одлично, има голема заинтересираност меѓу граѓаните на Кочани. До сега имаме собрано околу 20 крвни единици, меѓутоа се надеваме дека со поголем број ќе си заминеме за Скопје. Ја користам приликава да ги повикам сите граѓани да се вклучат во крводарителските акции, да даруваат крв, да ја покажат својата хуманост и да им помогнат на оние на кои што им е таа најпотребна. Од Општинската организација Црвен крст велат дека ќе продолжат со организирање крводарителски акции и хуманитарни настани, не само во просториите на Црвениот крст, туку и во соработка со општинските администрации.